Дневникот на регионалната телевизија О2, ке гледате. Охрид исполнети за првомајските празници. Да не дозволиме мирот во овие прекрасни празници да се претвори во нечија семејна трагедија, порачуваат од Републичкиот совет за безбедност во патиштата. Нов паркинг со кој што ќе стопанисува јавното предпријатие Билјанини извори нас против пожарната служба. Ученикот од Свети Климент Охридски Теодор Тасевски во финале во надпревар по поезија во Бања Лука. 25 години од постоењето и делувањето на првата детска амбасада во светот Меѓаше. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрај нив во дневников изодни на политичката состојба, но и вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охрид исполнет во целост за првомајските празници. Ученикот Свети Климент Охридски во финале во надпревар по поезија во Бања Лука. Турција го забрани пристапот до Википедија поради опасност од тероризам. Саботно издание на дневникот на регионалната телевизија О2. По великденските празници кои што го исполнија Охрид, уште еден тест за тоа каква туристичка сезона ќе имаме се и првомајските празници. Според најавите на туристичките работници, Охрид и овој пат ќе покаже дека е атрактивна туристичка дестинација која што ја одбираат и странските, но и домашните гости. Охрид исполнети за првомајските празници. Народот вели ако денот се познава по утрото, тогаш великденските и првомајските празници се вистински репер за тоа што треба да очекуваме оваа туристичка сезона. Исполнетоста до овај момент е ближи до 100%. Гостите се од Бугарија и од Крција, ги чекаме финалните листи, затоа велам ближи до 100%. Со тоа што сега почнуваат да се јавуваат и домашните гости, нашите во последен момент, индивидуалците. И се надеваме дека ќе имаме уште еден убав топол викенд, исполнет со странски и домашни гости на Ривиерата. Туристичките работници сега засега задоволни од заинтересираноста на странските и домашни гости за летување во Охрид. На состанокот кој што го одржа на почетокот од месец април, на кој се дискутираше за тоа што треба да се направи за успешна туристичка сезона, генерално ставот е дека се надеваат дека сезоната ќе помине во најдобар ред и дека актуелната политичка криза во државава, како и најавата за нов бран бегалци, нема да се одразат негативно. Спомнавме повеќе сектори што го сочинуваат туризмот. Недостатоците во тие сектори, значи само да се корегираат, само да бидат ставени во граница до можни работи што може да ги направат, како треба да изгледа сето тоа и да се спроведе на крајот на краиштата. Конкретно посочивме дека тие човек агенции или агенции кои што нудат непрофесионална услуга, дека треба да бидат максимално проверени и следени во текот на целата туристичка сезона, бидејќи даваат и пружат неквалитетна услуга на туристите кои што доаѓаат од различни земји, претежно на странците кои што доаѓаат од Холандија и Белгија. И Николовски вели дека доколку се реализираат најавите, година во Охрид треба да има успешна туристичка сезона. Очекуваме да имаме одлична сезона, резервациите течат солидно и од Холандија, и од Полска, и од Белгија, и другите земји каде што имаме резервации и договори. Се надеваме дека се ќе помине во најдобар рек, гостите дека ќе дојдат, ќе бидат задоволни, година пак ќе размислуваат за Македонија како дестинација за нивниот одмор. Покрај стандардните гости од Холандија, Белгија, Турција, годинава во Охрид ке летуваат и полјаци. Ке има анимација за децата, за возрастните, значи активности, стандардно што ги нудиме во комплексот од плажа, базени и рекреација, спортски терени. И за нас ке биде ново искуство, бидејќи прва година од тој пазар. Меѓутоа, мислам дека сме многу послични со нив во менталитетот од колку другиве гости, со кои што немаме никакви проблеми во соработката, така да не очекувам никаков посебна потешкотија да имаме со полјаците. Инаку, според последните статистички податоци, во февруари годинава Македонија е посетиле 36.869 туристи, кои што остварили 79.860 ноќевања, што представува зголемување на бројот на туристи за 13,6%, а на бројот на ноќевања за 10,3% во споредба со истиот месец од претходната година.
Сообраќајот во Македонија се одвива во претежно суви коловози. Интензитетот на сообраќајот на патните правци надвор од градските средини е зголемен, соопшти Автомотосојузот на Македонија. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е зголемен, соопшти Автомотосојузот на Македонија. На граничните премини од македонска страна нема подолги задржувања за влез и за излез од државата. Се препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставена сообраќајна сигнализација. Во клисурите и засеците можна е почеста појава на одрони, особено на патните правци: Кочани Македонска Каменица Делчево, Виница Беро, Гостивар Стража, Маврово Дебар Струга, Демиркапија Удово, Катланово Велес, Крушево Демир Хисар и Ресен Буково. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со апел да не дозволиме мирот во овие прекрасни празници да се притвори во нечија семејна трагедија. Викендот кој што следи ќе го поминеме во знакот на 1 мај, меѓународниот ден на трудот. Станува збор за уште еден проложен пролетен викенд и можност да се патува повеќе од вообичаено. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира за внимателно управување на возилото, особено низ населените места и прилагодување на брзината кон условите на патот. Неизоставен дел од првомајските прослави е алкохолот. Младост е да се напиете, но лудост е да возите пијани. Треба да се запамети, управувањето моторно возило под дејство на алкохол е една од водечките причини за предизвикување сообраќајни незгоди со фатални последици. И една испиена чашка алкохол влијае на вашите возечки способности. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата постојано советува и апелира за одговорно возење без консумирање алкохол. Наша должност е повторно да ги подсетиме сите млади луѓе: бидете одговорни за вашиот живот, но и за животот на останатите учесници во сообраќајот. Грешките не можат да бидат исправени. Секоја солза пролеана по изгубен живот на млад човек, полн со желби и визии за иднината, е залудно пролеана. Чувајте се затоа што прокоцканата шанса за живот не се враќа назад. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги подсетува сите учесници во сообраќајот дека на секое патување најважно од се е да стигна здрави и живи до саканата дестинација. И воено им го честита празникот на сите граѓани и им порачува одговорно и безбедно на секое патување. Во очекување на најавените катни гаражи, локалната самоуправа изнаоѓа начин за средување на проблемот со паркинг просторот во централното градско подрачје. На иницијатива на граѓани, паркинг просторот наспроти територијалната противпожарна единица во Охрид преминува во владение на јавното предпријатие Билјанини извори. На овој начин треба да се среди хаосот наспроти СВРК и делот за молби и услуги. Уште еден паркинг простор со кој ќе стопанисува јавното предпријатие Билјанини извори. Станува збор за просторот наспроти секторот за внатрешни работи и територијалната противпожарна единица. Точката на дневен ред помина кај градските избраници на последната седница на совет. Се разгледа предлог измени на програми за работа на секторот за урбанизам и се донесе детален урбанистички план за кој е добиена согласност, а на барање на група граѓани се изврши измена во програмата за уредување во режимот на сообраќај кој стрикно се однесува на утврдување на паркинг простор наспроти територијалната противпожарна единица, истакна секретарот на Општина Охрид Димитар Спасевски. Во делот кај дуќаните, сите собственици побараа да се утврди паркинг, кој што паркинг ќе го стопанисува јавното предпријатие Билјанин извори, и на тој начин тој паркинг ќе биде регулиран со наплата, за да може тие да си овозможат за собствените муштери секогаш да имаат паркинг простор. Ја оценивме како позитивна нивната иницијатива и, носејќи ги овие одлуки, ја направивме таа иницијатива да стане возможна. Инаку, генерално проблемот со паркирањето во Охрид треба во целост да се реши со изградбата на катните гаражи. Првата, за која што постапка е веќе во тек, ќе биде кај Центарот за култура Григор Прличев во Центарот на Охрид и со неја ќе стопанисува акционерското друштво за изград без стопанисување со стамбени деловен простор. Оваа катна гаража во Охрид ќе се работи по архитектонскиот труд на Радиос архитекти од Скопје. Катната гаража кај Центарот за култура Григор Прличев ќе има приземје и 4 ката и ќе се простира на површина од 4500 метри квадратни. Изборот на председател во собранието е незаконски, нелегитимен, противуставен и противделовнички, истакна синоќа во емисијата Топ тема на телевизија Телма председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски.
Реакциите на меѓународната заедница за мене беа очекувани после снимките кои излегоа од собранието. Излегоа снимки на кои секој би реагирал. Тепаат пратеници и народ. Меѓутоа, кога ќе се погледнат добро фактите, ќе се види дека она што се случи е незаконско, нелегално, противуставно и противделовничко. Да се избере председател на собранието. Изјави председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски во емисијата Топ тема на телевизија Телма. Според мене, тоа се очекуване реакции на меѓународната заедница. Меѓутоа, кога ќе се погледнат добро фактите, ќе се види дека она што се случи е незаконско, нелегално, противуставно и противделовничко обидување да се избери председател на собрание. Еве, вие сте долго години новина. Кажете ми, по кој член од деловникот на тој начин се бира председател на парламент? Како очекува некој и како може да очекува некој? Да ако го погледне деловникот, да кажете дека било сето тоа согласно деловникот, законот и уставот. Според Груевски тоа било флагрантно кршење на правото. Владеењето на правото треба да важи и во земјите на представниците на меѓународната заедница и во нашата земја, истакна Груевски. Додава 60 дена во околу 30 градови во земјава. Луѓето излегуваа и го изразуваа својот револт да допре до политичарите, да допре до оние кои што прифатиле туѓи сценарија, кои што по секоја цена сакаат да дојдат на власт. Коцкајки се со државните и национални интереси, истакна Груевски. Да допре до оние кои што прифатиле туѓи агенди, кои што прифатиле туѓи сценарија, кои што по секоја цена сакаат да дојдат на власт. Коцкајки се со државните и националните интереси. Тие ги нарекуваа со најпоградни зборови. Тоа беше она што допре до народот. А никогаш не сум повикал на насилство. Сум повикал на изразување на револт. И тоа се случуваше 60 дена. Едно цвеќе не беше нагазено додека стотици илјади граѓани излегуваа на улиците. Тоа беа 60 дена со мирни протести кои што се за пример. Груевски смета дека она што се случи завчера било смислено сценарио на СДСМ да го испровоцира народот со гласање во 18 часот, кога знаат дека има десетина илјади луѓе пред собранието револтирани и со денови насобран гнев, а може ли тоа да го направат во 14 часот? Јас никогаш го немам подценето мојот народ. Јас сакам тој да знае до каде е мојата сила и што можам јас да направам, истакна Груевски во интервјуто на телевизија Телма, зборувајќи околу актуелните случувања во земјава. Секогаш го спомнувам зборот македонски граѓанин, дополнително го потенцирам македонскиот народ, кога сметам дека прашањата за кои зборува најмногу го сега токму него. Изјави лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски во емисијата Топ тема на телевизија Телма. Во секој мој настап го потребувам зборот, може би има некој исклучок, пропуст и така натаму. Секогаш го потребувам зборот граѓани на Македонија, вклучително и синоќа. Понекогаш, дополнително, го потенцира македонскиот народ, кога станува збор за ситуација каде што нешто се однесува најмногу за македонскиот народ. Како што во случајот платформата, најмногу го засега македонскиот народ или името на државата, сепак, најмногу го засега македонскиот народ, бидејќи се чувствува од македонци, а името е Македонија, нели така? Во такви случаи го потенцира македонскиот народ. А речи си во сите случаи, може би има некој исклучок, ако барате по архиви, веројатно од 100 изјави во 2-3 ќе најдете дека не сум го спомнал, секогаш ги спомнам граѓаните. Меѓу другото, Груевски истакна дека и покрај тоа што застанува на браникот на одбраната на некои државни и национални интереси, свесен е дека ќе добива разни негативни пораки, казни или било што кој ќе го деградира, ќе го донесе во непријатна ситуација, ќе направи штета на него и неговото семејство, на партијата, на блиските. Свесно одам, бидејќи верувам дека само со упорност, залагање и борба може да се убеди и целата меѓународна јавност и сите оние кои нешто наумиле дека тоа не е добро за Македонија, рече Груевски во Топ тема на телевизија Телма. Република Македонија веќе подолг период е предмет на надворешен обид, на надворешна операција за промена на владата со цел промена на уставниот поредок и промена на уставното име. Во една таква операција влезени се и многу странски средства преку одредени филантропи. Направена е огромна
пропаганда против владеачката гарнитура, пред се против ВМРО ДПМНД, со цел да се оцрни, да се ослабни и меѓународно и во земјата, да го изгуби кредибилитетот и надвор и од граѓаните, со цел да ослабнат институциите и народот сам да ја смени владеачката партија, да донесе друга на власт, која што има дадено ветување, кој што некој ги посакува и ги има за своја цел. Во еден таков контекст, точно е дека ние се соочуваме со проблеми на меѓународен план. Не значи дека сме изолирани, но дека се соочуваме со проблеми, се соочуваме. Но тоа е судбина на сите што се борат за државни и национални интереси во мали држави, кога некој од надвор има некои други цели. Груевски вели дека секоја надворешна осуда може да ја прифати, но никако не може да прифати она што некој се обидува сега да го подметне, дека тој се обидува да остане на власт со насилство. Вели, насилство не поддржувам и жално е што еден дел од луѓето кои 60 дена протестираа мирно, изгубија контрола и се случи она што јас и мојата партија која предводам не го посакуваше, потенцира Груевски. Ја очекуваме пораката на Хоит Ли, меѓународната заедница, да го поздрави изборот на Талата Џафери за нов председател на Собранието на Република Македонија, истакна председателот на СДСМ Зоран Заев на телевизија Телма. Меѓународната заедница го поздрави изборот на Талат Џафери за нов председател на Собранието на Република Македонија, рече лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев, при вчерашното гостување во емисијата Топ тема на телевизија Телма. Очекува дека истото во понеделник лично ќе го слушне и од заменик помошникот државен секретар за Европа и Евроазија во Стејт департментот Хоит Ји. Не може да биде нешто поразлично тоа што досега Стејт департментот Соединетите Американски држави директно преку амбасадата овде го соопштувале. Америка менува администрација, менува председатели, но останува на вредностите, на принципите на демократијата. Секогаш Америка е тоа. И јас верувам во тој дух дека ќе бидат токму и препораките кои што ќе бидат соопштени кај нас, соопштени кај другите партии, а и испорачени во јавност. Се надам дека ќе бидат многу попрецизни од досега, заради тоа што досегашните не дадува некој резултат, освен помош на она што се значи, што значи стоење за вредности и принципи. Заев во Топ тема вели дека парламентарното мнозинство заслужува да ја добие шансата за избор на нова влада. Во овој случај, формирано мнозинство треба да добие шанса да формира влада. Тоа е укажувањето кое што доаѓа од Стејт департмент. Јас верувам дека господинот Хоити, кој што е и текако висок представник, доаѓа од името на новата администрација веќе, на тоа што има нов председател Соединетите Американски држави, ќе го повтори директно при посета на Македонија, тоа што директно нашите стратешки партнери Соединетите Американски држави го очекуваат од својот помал партнер Република Македонија. Околу насилството во собранието, Заев смета дека тоа не е реакција на обичниот граѓанин, а за истрелите од овластениот полициски службеник во собранието, потврди дека всушност тој ги одобрил и биле во насока на безбедноста на пратениците кои биле присутни таму. Во Дневников повторно се враќаме на локални теми. Уште еден огромен успех на ученик од Основното училиште Свети Климент Охридски. Овој пат песната од Теодор Тасевски «Различностите ме збогатуваат» влезе во финалистите на фестивалот за детска поезија «Детско царство», кој што се одржува традиционално во Бања Лука. Различностите ме збогатуваат е песната која што ќе ги представува Охрид и Македонија на фестивалот за детска поезија Детско царство кој што се одржува традиционално во Бања Лука. Во песната се обработува темата за односот и соживотот помеѓу христијаните и муслиманите, зашто Теодор многу исхрано и детски вели: не треба различностите да се нешто лошо помеѓу нас, туку баш треба да се радуваме што сме различни. Јас имав повеќе вакви песни бидејќи сакам да ги нема тие конфликти во светот поради различните етнички, културни или национални разлики. Сакам да бидеме сите исто почитувани. Не знам што треба да очекувам сега. Јас сум добивал комплименти за оваа песна дека ми била стварно добра. Стигна до финале, така да мислам дека може и повеќе.
Професорката и ментор Никица Мишева вели дека се гордее со успехот на Тасевски. Таа додава дека, знаејќи ги неговите квалитети, очекува и многу повисок пласман на овој фестивал. И оваа година, значи, од пристигнати 5000 творби, тој влезе, значи, со својата песна «Различностите не збогатуваат» во финале, значи, вкупно се учествуваат 70 ученици. Па сега очекуваме некоја награда да добиеме на тој фестивал. Инаку Теодор е познат како мощно талентирано момче, кој досега има освојувано награди на други конкурси. Инаку ова не е прво учество на Теодор на ваков значаен надпревар. Минатата година тој учествуваше на друг фестивал во Србија и таму од 3000 пристигнати творби, неговата беше избрана како една од најдобрите со што влезе во финале. 25 години од постоењето и делувањето на првата детска амбасада во светот Мејаш. 25 години по праведен свет за децата. Со документарниот филм 25 години прва детска амбасада во светот Мејаши одбележува јубилеј 25 години по праведен свет за децата. На 29 април 1992 година во Скопје беше создадена првата детска амбасада во светот. Организацијата беше оформена како граѓанска реакција на почетокот на војната во Босна и Херцеговина со цел да им помогне на децата бегалци. Првата детска амбасада во светот Мејаши е најстара граѓанска организација во Република Македонија за заштита на правата на детето, основана од страна на Гордана Пирковска Змијанац и Драган Змијанац. Мејаши ги застапува и заштитува правата на децата, се залага за одговорно родителство и почин на детската личност. Како резултат на исклучително посветена и макотрпна работа, во текот на незиното 25 годишно постоење, Мејаши израсна во светски позната и признаена организација за заштита на децата и воопшто детските права. Ги повикуваме сите граѓани да внимаваат на себе, особено на децата, на луѓето околу себе и да не дозволат провокации по ниту еден основ, особено не етнички и се што може да влијае на нарушување на мирот во Република Македонија. Нашите пораки со овој филм до сите граѓани се да ги постават интересите на децата пред се, да сторат се за да се спречи насилството и во надзор од институциите оти. Децата гледаат, децата прават. Да им дадат шанса на мирот, на демократијата, со тоа им даваат шанса на децата на младоста. Што и да се случи, да знаат дека носат одговорност, да покажат разумност и ненасилство во секоја постапка, да знаат дека на децата им треба мир, љубов, благосостојба, а не војна. Во документарниот филм 25 години прва детска амбасада во светот Мегјаши се прикажани состојбите и последиците кои војните ги оставаат врз децата, почнувајќи од војната во Босна и Херцеговина од 1992 година, Косово од 1999 година, Македонија во 2001 и Сирија од 2017 година. Филмот не се препорачува за деца под 12 години и за негово следење неопходен надзор од родител или старател. Филмот завршува со потресни сцени на децата жртви од војната во Сирија. Во ракометниот шампионат на Македонија денеска ќе се одиграат две средби од шестото коло во плейоф лигата. Во ракометниот шампионат на Македонија денес ќе се одиграат две средби од шесто коло во плейоф лигата. Двата надпревари ќе се одиграат во Битола. Во 18 часот закажан стартот на средбата помеѓу Еврофарм Работник и Охрид. Инаку во оваа рунда треба да се игра и дербито помеѓу Металург и Вардар, но поради настапот на црвено-жолтите во лигата на шампионите, средбата е презакажана за 11 мај. Денеска и утре во Кичево се одржува 19-тиот поред традиционален шаховски турнир за слепилица. Во организација на Сдруженијето на слепи лица од Кичево со финансиска помош од локалната самоуправа, денеска и утре во Кичево се одржува 19-тиот поред традиционален шаховски турнир за слепи лица на кој учествуваат надпреварувачи од Македонија, Србија и Косово. Ке се игра по правилата на Светската шаховска федерација.
Одборот за доделување на државната награда 8 септември ги објави конкурсот за доделување на државната награда за спортот 8 септември во 2017 година. Одборот за доделување на Државната награда 8 септември го објави конкурсот за доделување на Државната награда за спортот 8 септември во 2017 година. Со Државната награда 8 септември се оддава признание на спортисти, тренери и спортски работници за остварување во областа на спортот. Во една година може да се додела најмногу до 5 награди, од кои една награда е за животно дело за исклучителен придонес во развојот на спортот, афирмацијата и промоцијата на Република Македонија на меѓународен план. Покрај останати дипломи и парични награди, наградата 8 септември за животно дело е доживотна месечна исплата на една просечна месечна плата во Република Македонија. Конкурсот трае до 25 мај 2017 година. Иницијативите треба да се достава на адреса на Агенција за млади и спорт. Во дневникот на ОДВА телевизија следува временската прогноза. Времето во Македонија утре ќе биде променливо облачно и посвежо со врнежи од дожд кои што на повеќе места ќе бидат поројни и проследени со грмежи и со умерен до засилен североистечен ветер. Врнежите ќе бидат обилни во западните делови од земјава. Температурата ќе опадне за 4 до 5 степени во споредба со денешнава. Од понеделник следува период кога во попладневните часови ќе има локален дожд со појава на ретки грмежи. Поради јужното воздушно струење дневните температури повторно ќе бидат во пораст. Известно преодно стабилизирање на времето се очекува во вторник. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте саботното издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.